Очекувам во недела граѓаните масовно да излезат. Очекувам да го продолжат она што го направија во првиот изборен круг, да се зголеми поддршката за мене. Зошто? Бидејќи кандидатот на власта не може да направи ништо друго освен она што го правеше оваа власт, зашто и самиот тврди дека 102% се согласува со лидерот на СДСМ. Очекувам да се соберат околу членството на ВМРО-ДПМНЕ, кое ме поддржа на конвенцијата, и сите оние кои можеби овие две години ги немаше, значи да се вратат во јатото, оние кои што заговараат реформи, се разбира, за реформите да се борат внатре, зашто очигледно е дека ако ВМРО-ДПМНЕ отвори врата за мене, со тоа покажа демократски исчекор. Јас се надевам дека кон членовите, симпатизерите, оние кои се за реформи, ќе се приклучат и неопределените гласачи, ќе се приклучат и разочараните од катастрофалните политики на СДСМ во овие две и пол години. Зошто? Зашто на прагот сме пред соопштувањето на одлуката дека почеток на преговори нема. Зошто? Зашто ниту еден критериум копенхагеншки оваа власт не исполни, зашто власта ја користеше само за сопствени цели, од неа европски профил на политичар и на европски профил на од овие, значи, неевропски политичари, не можеме да очекуваме реформи. Јас сум убедена дека успехот на 5 мај ќе отвори порта кон еден друг успех, кон градење на демократска, европска Македонија, зашто очигледно е дека промени реформски може да направите само ако и себе се реформирате. ВМРО-ДПМНЕ тоа го прави во моментов, ќе му се приклучат, се разбира, и нови политички сили во градењето на ново парламентарно мнозинство, а оваа власт ќе биде запаметена само по болката што ни ја нанесе. Зошто? Зашто повторувајќи ЕУ НАТО, ЕУ НАТО, всушност го кршеше правото и правдата.